Насилството врз жените сѐ почесто зема замав во денешницата. Покрај во домот, веќе жените се малтретираат и на јавен простор. Анкетираните велат дека тие се сведоци на генерации кои наместо со разговор избираат конфликтите да ги решаваат со агресија, што укажува на сериозен пад на вредностите и воспитувањето. Според Штипјани, одговорноста не лежи само кај напаѓачот, туку и кај семејството, средината и институциите кои треба да постават јасни граници. Тие се највознемирени поради тоа што казните често изостануваат или не се доволно строги. Велат дека е потребна итна реакција со едукација, превенција и доследно санкционирање на насилниците. Тоа е нечовечното и некултурата. Тоа е најважно. Тоа од сите граници е минато. Нема, нема. Прво, немат домашно воспитање, а за другото сѐ си е неуред работа. Малтретирање неуред. Тоа што е сега искуство во младеж, децата. Тоа треба од почеток, од дома да се стекнат. Сета вина е у родителите. Прво кај нас у родителите. Другото, како што има домашното воспитање, а другото сѐ си тече со. И зависи детето во каква средина ќе упадне. Изменија се многу времињата и така да сега нема Не, неоправдано. Неоправдано. Ни жената мажа, ни мажа жената. Има разбор. И јас сум била женета, и јас сум се разведела. Ето, јас по мене зимам обзир. Зошто? Па таа е суд за тоа. Младината треба да се смире, многу одат по кафичи, а тие кафичи се малку неповолни. Тоа е многу лошо. Многу лошо. Анкетираните порачуваат дека ваквото однесување и решавање на проблемите се несвојствени во ова време. Тие нагласуваат дека без конкретна одговорност и санкции не може. Не е убаво, дете. Не чини. Не треба тоа. Тоа треба да се отстрани. Тоа не бива. На ништо не личи. На ништо. Тоа го немаше у нашето време, у младото, никако. Тоа насилство да се отстрани. А како, не знам. Па најверојатно имат нешто. Психички. Сигурно. Ја да земам да те тепам така, нема потреба. Како ќе те затепам? Па треба да се отстранат, треба да го казнат, треба. Ма тоа не може да го разберем, не може да го сфатам. У наше време такво нешто не постои. Јас сум возрасен човек и мало тоа време љубов, али ударање никако. Тоа не го одобрувам и не смее да се десе. Строго да се казнат тие што го тоа починат. Обавезно строго, не само по судио да ги влечат натака навака, а да нема казна на крај. Да се казнат, да се опаметат еднашка дека не смее жена да се тепа. Пораката на Штипјани е јасна. Без ред, одговорност и вистинска казна, насилниците не смеат да поминат.